Живеам здраво во здрава животна средина. Вака беше насловен спортско-еколошкиот настан во Штип, во кој учествуваа децата од средните групи од сите клонови од двете детски градинки. Настанот беше во организација на локалната самоуправа по повод 22 април, светскиот ден на планетата Земја. Значи, дечињата се овде со една цел да пратат порака за заштита на животната средина, да испратат порака до сите надлежни да ја зачуваме нашата животна средина, како и да се забавуваме, да се дружиме и да спортуваме. Со интересен спој на спортот и екологијата, децата на овој начин ги прифаќаат здравите еколошки навики, а воедно спортуваат и се забавуваат. Дечињата од двете градинки денеска се напроруваат во 4 дисциплини. Првата дисциплина е собирање на шишиња во кесиња, значи целта е која група побрзо ќе ги собере шишињата. Втората игра ќе биде пренесување на шишињата преку поставање дечињата во воше преку глава. Исто така, значи целта ќе биде која побрзо ќе ги пренесе шишињата и ќе имаме победник помеѓу шесте групи. Третата дисциплина ќе биде влечење со јаже, каде што исто ќе имаме еден победник од шесте групи, и последната дисциплина ќе биде крос, и ќе имаме, значи, поделени две групи каде што ќе се напроруваат дечињата, посебно девојчињата, посебно машките деца. Не само 22 април, секојдневно треба да ја чуваме нашата планета, вели наставниот кадар во градинките, заради што екологијата зафаќа голем дел од содржините во програмата за работа со децата. Но овој начин на едукација, со игра на отворено, со надпреварување и дружење, децата најмногу го ценат и најактивно се вклучуваат. Денешната порака од децата од градинките во Штип е возрастните на нив да им остават природата колку што може поздрава и незагадена.